прифаќање на иницијативата. Затоа што ако гласаме само за заклучокот на комисијата, тоа значи дека на овој совет не носиме воопшто никаква одлука за иницијативата, туку тоа прашање го одложуваме за некоја следна седница, под услов тие кои што ќе бидат консултирани да дадат позитивно мислење. Ако одиме на тој начин, за мене тоа ќе значи само добивање на време, а во тоа време треба да се изгуби и предлагачот, и на крајот иницијативата, ако воопшто се врати во овие клупи, ќе се врати во форма на предлог на некој друг, а не на изворниот предлагач, односно советничката Илиевска. Ако тоа е намерата на владеачкото мнозинство, тогаш нека се каже тоа јавно, па и јавноста точно да знае зошто ние овде се соочуваме. И уште еднаш ќе повторам. Дали имате намера да оставите на гласање само заклучокот, или ќе ставите на гласање и иницијативата? Ви благодарам.